Сметам дека може да се реши загадеността, но тоа мора да стане централен приоритет на градот Скопје, на сите општини кои што се дел од градот Скопје. Тоа треба да се рефлектира во нивниот буџет и во нивните мерки за ограничување на сообраќајот или пак домакинствата кои што се греат на разноразни енергенци поради социјални проблеми, значи да се направи на стратегија на каков начин да им се помогне на тие семејства да не горат се и се што, а од друга страна, значи тука е транспорт кој што треба да се регулира, домакинствата, изголемување на зеленилото, односно дрвјата и крошните, значи не оној естетско зеленило како паркови, него навистина ни треба една шума во Скопје која што може да биде да действува како едни дели дрвови, значи се сето тоа ако се стави како приоритет и некако све околу тоа, значи ние препорачуваме да стратегија за загадување е во центарот на развојот на град Скопје и тоа рефлектира во буџетот, значи на таков начин за од 5 до 10 години би рекол дека би можело да се намали загадувањето, значи ние веќе 2010 го почнавме ова алармантно прашање, но еве 2016 сме, а резултатите се уште полоши, па се надеваме дека навистина ќе биде центарно ставено во прашање. Од една страна ќе се помогне домакинствата, од друга страна ќе се регулира сообраќајот, ќе се даде предност на автобусот и на велосипедизмот, оние кои што се загадуваат повеќе ќе се острнат и од трета страна ќе се зголеми капацитетот на градот во однос на зеленилото и на дрвјата. И тука се секако градежните зафати и индустријските капацитети кои што редовно треба да се контролираат од страна на инспекцијата за нивното правилно работење.